Имаш огромен споменик нов на некој лик што е малце и спорен, гледаме дека со определбите влечел на една или на друга страна, и до него ќе видиш некое спомениче, биста од НОП, буквално како за греота, мислам. Тоа е случајот со споменикот на Невена Георгиева Дуња во Жена парк и околните споменици кои што се, не знам, три пати повисоки од самиот тој споменик. Точно. Исто туристите прашуваат дали се овие споменици од време на Советскиот сојуз, така им делуваат тие грандиозни големи споменици. Не, ама истото и мене ми се случи со еден колега од Австрија, поминувавме баш кај Жена парк и вика: „А, ова ви е од комунизмот оставштина.“ Не, викам, ова е од демократијата. 1990-та година, се сеќавам кога со знамето на Југославија трчав по Малото, кога Југославија победи Шпанија 2-1 на Светското првенство во фудбал, а понатаму влегов во процесот на образованието и кога излегов после осмо оделение, бев така убеден патриот и мрзев све што е српско, грчко, бугарско и сметав, размислував дека Југославија го поробила македонскиот народ, а после 90-та дошла слободата. И после тоа пак се промени кога стигна до друга литература, ама еден од ефектите на историјата е и тоа. Да. Значи, можеме да речеме се веел југословенско знаме, после вергина, па после црвено. Па после, да.